Посетата се должи на наставната наша програма што ја изучуваме, односно на програмата по македонски јазик, каде што се застапена медиумската култура. Според оваа програма имаме посета во телевизиски станици, радио станици, интернет, тоа се го изучуваме по програмата по македонски јазик. Така, децата имаат ли медиумска култура? Какво е вашето гледање на ова прашање? Па, децата имаат доста медиумска култура, во овој 21. век е, сите се на интернет, гледаат телевизија. Јас се викам Даријан Стојанов, прв пат доаѓам овде. И ти се допаѓа ли овде? Да. Јас се викам Јована. Прв пат доаѓам тука. Јас сум Кристина Темелкова. И ти се допаѓа ли овде? Гледаш ли редовно телевизија? Да. А што најмногу гледаш? Па, емисии, цртани. Јас сум Наоми Јордановски. Гледам ракомет. Јас сум Марио Богоев. Аха, и? Кое одделение си? Второ. Второ одделение. И гледаш ли телевизија? Цртани. Телевизија. Сега јасно ли ти е камера, што е микрофон? Да. Јас сум Бобан Петровски. И убаво ли е овде? Ајде, кажи ми. Да. Јас сум Дани Петровска, гледам цртани. Јас сум Методи Иванов. И што гледаш најмногу на телевизија, Методи? Цртани.